Државата недоволно вложува во промоција на нашето културно-историско наследство, преку кое што се отсликува македонскиот народ. Музеите многу малку се посетуваат, нема никакви кампањи за нивна афирмација. Огромен дел од граѓаните воопшто не знаат ниту што поседуваме, ниту што има таму. А исто така многу малку пари се одвојуваат и за археологија и нови истражувања. Ова е ставот на граѓаните кои што денеска ги посетија осумте поставки на Заводот и Музеј Прилеп, кои беа бесплатно отворени по повод Светскиот ден на културното наследство. Едноставно да се доближат експонатите, односно артефактите што ги поседуваат тука во музеите, до граѓаните. Историјата на еден народ се гледа во музеите, треба да се инвестира што повеќе во културата, во историјата, тоа ја отсликува нашата Македонија. Така битно е и да се помогне самиот археологија, заради што се потребни прво да се најдат предметите, за да се донесе во музеите, така. Дефинитивно треба да се инвестира во културата. Тоа е лицето на народот, така. Иако Прилеп ги поседува едни од поретките музеи во Македонија, па и пошироко, како што е Музеот за тутун, еден од трите според вредност во светот, уникатната археолошка поставка, галеријата на икони, поставката на роднокрајно музичко творештво, етнолошката поставка, участокот и уште многу други, сепак тие се многу малку познати на јавноста. Имаме толку прекрасни поставки, толку прекрасни изложбени салони, а посетеноста е слаба, заинтересираноста е слаба. Посебно е во овој период, имаме некакви добри посети во период кога се пролетните и есенските екскурзии, и некогаш преку лето странци. Токму затоа годинава Прилепскиот завод и музеј ќе започне кампања за поголема популаризација на музеите, пред се кај домашната јавност, во училиштата, приватните компании, државните установи и преку организација на разни настани во самиот музеј.